Почитувани, институциите денови молчат за релативизирањето на педофилијата од страна на учесникот во шарената револуција Никола Шиндра и квази експертите блиски до СДС. Токму затоа е потребно да се преземат хитни и превентивни мерки. Поминаа денови од нашиот повик за носење на правилник за формата, содржината и начинот на водењето на евиденција на осудено лице на кое му изречена мерка медицинско-фармаколошко лекување во јавноста, познат како правилник за хемиска кастрација. Владата на Зоран Заев и Министерството за правда имаат обрска да го донесат правилникот за хемиска кастрација што побрзо пред работите да излезат од контрола со ваквата осмислена релативизација на ова кривично дело. Повторно повикуваме Министерството за правда во итна постапка да го донесе овој правилник. Тоа не го бараме само ние, туку и целокупното општество. За овој правилник постои широка општествена поддршка од граѓани, организации и експерти. Од тука немаме никаква пречка во неговото носење. Со овој правилник се предвидува сторителите на кривично дело, педофилија, по втор пат да бидат санкционирани со хемиска кастрација. Оваа мерка е превентивна за да се спречи во неколку наврати некој да го повтори делото. Сметаме дека доколку институциите, владата на Зоран Заев и Министерството за правда не одговори на овој не само партиски, туку општествен повик, тие ќе бидат виновни за последиците кои што произлегуваат од неговото неодговорно и несовесно однесување. Министерството за правда не смее да го одложува донесувањето на овој правилник, во спротивно тоа ќе биде показател за нивната незаинтересираност и индолентност кон оваа сериозна тема.